Преку младинската размена научив повеќе за трговија со луѓе во мојата држава и трговија со луѓе во разни држави. Се запознав со луѓе од повеќе култури и ги слушнав нивните ставови на како можеме да го спречиме овој проблем и како може да се подигне свесноста за трговија со луѓе. Сметаме дека младите се клучни во борбата против трговијата со луѓе и преку вакви проекти ќе станат активни граѓани и едукатори на врсници или младински работници и на овој начин ќе придонесат кон спречување на трговијата со луѓе. Најефикасен начин да се спречи трговијата со луѓе е едноставно да се зголеми свесноста. Со зголемување на свесноста, луѓето ќе знаат како да се заштитат себеси и како да помогнат некој кој што можеби е жртва на трговија со луѓе. Многу побрза и поефикасна е препознатливоста на првите знаци на жртви. Со оглед на тоа дека стекнатите знаења од овој проект моментално ги практикувам во работа со луѓето од ранлива категорија. Учесниците на мобилностите имаа можност да ги подобрат своите вештини и компетенции, придонесоа кон подигање на позитивна свест за другите култури преку заедничка работа во меѓународни групи и градење на лични и професионални односи меѓу нив.